Dunking Devils. Налик на некогашните Globetrotters, но во модерна верзија со извонредно спектакуларни точки. Ќе го проследиме нивниот настап или барем поголем дел од него. Потоа ќе го направиме оној предвиден прекин за емитување на рекламните пораки, пошто сигурно ќе се вклучиме со пренос од третата четвртина. Добро е, 50% реализација на планот. Колку ќе ни требаше нам да погодиме од половина терен? Колку обида? Колку обида би ни требаа нам да погодевме од половина терен? Мене многу, за другите не знам. Постојано некако на работ на неуспех, би рекол, и сепак со кош завршница. Изгледа прекинот ги деконцентрираше и момците во жолто. Забивачките ѓаволи. Велат, ја имаат прошетано целата планета, од Азија и Австралија до Соединетите Американски Држави, а постојани гости на стариот континент на најголемите спортски приредби. Едноставно знаат како и умеат да ја кренат публиката на нозе. Му дадоа посебен шмек на годинашниот Final Four. Е, сега недостасува уште само да го скршат обрачот. Е, дури тогаш ќе има финале на куп. И евентуално ова момче да се спушти низ обрачот, па така да дадат кош. Dunking Devils и чиерлидерс групата Змајчици, навивачките на Унион Олимпија. Моменти што му дадоа шмек и го разубавија годинашниот завршен турнир на четирите најдобри екипи во МАК баскетот.